Главни играчи во социјалниот диалог, преговарачи за работничките права се Сојузот на синдикатите на Македонија и Организацијата на работодавачи, покажа истражувањето на универзитетскиот професор Андон Мајхошев. Токму заради тоа треба да се работи на законски измени со които се симне и цензусот за репрезентативноста на синдикатите, за да повеќе организации седнат на маса со работодавачите. И да речеме, на ниво на држава за синдикати од 10% да се симне на понизок процент, дали тоа ќе биде 5, 7, 8% и тоа ќе проценат самите субјекти, а асоцијациите на работодавачи исто така треба да го симнат цензусот за добивање на репрезентативност, се со цел да се даде шанса и на помалите субјекти во социјалниот диалог да бидат играчи и дел од социјалниот диалог во Република Македонија. Граѓанската активистка Кристина Ампева, која преку невладината Гласен текстилец гласно говори, укажува на кршење на работничките права. Смета дека се потребни реформи во синдикатите во земјава, смена во бирократската структура и политиката да ја тргне раката од синдикатите, бидејќи вообичаено со промената на власта се менуваат и председателите. И со реформа во ССМ да видиме уствари дали тие се уште репрезентативни, мислам дека ќе се створи некакво по-реално синдикално движење. Во моментот ние немаме синдикализам во Македонија. Според академската фела, подобрувањето на работничките права треба да биде постојан процес, а не и постојано да се кратат. Сметат дека колективните договори и повисоките плати работниците, но и здравствените работници и наставници не треба да ги добиваат само пред избори.